Македонското здружение за заштита при работа деновиве во Охрид работи на реформите од областа на безбедноста при работа. Македонското здружение за заштита при работа во соработка со Организација на работодавачи на Македонија и со Сојузот на синдикати на Македонија неодамна започна с имплементација на проект кој што има за цел вклучување на граѓанското општество и зајакнување на неговата улога во процесот на донесување на реформи од областа на безбедноста и здравјето при работа. Активности кои што досега ги реализиравме е тоа што двајца надворешни консултанти веќе направија организациска проценка кој што се случуваше внатре во организациите кои што се дел од Националниот совет за безбедност и здравје при работа. Ова што деновиве се случува во Охрид е едно продолжение на овој процес, всушност, кој што ќе трае, а се однесува на обука за ментори, обучувачи, исто така делегирани од граѓанските организации кои што се дел од Националниот совет за безбедност и здравје при работа. Изборот не е случаен, тоа беше преку интерен повик, каде што самите организации делегираа свој член и според секако своето искуство, експертиза, според областа на делување и според вклученоста во граѓанскиот сектор. Темите кои што веќе беа обработувани и се обработуваат овие денови се однесуваат повторно на организациско управување, лобирање, застапување, проектен циклус, финансиско работење и така натаму.